туку што ја извршив мојата лична, но и граѓанска должност. И ја примив првата доза од вакцината на Синофарм, односно она која што беше во моментот на располагање, кога ми дојде мене редот согласно националниот план за имунизација. Се чувствувам одлично и ќе ја продолжам мојата дневна работна агенда и во денешните попладневни часови.